Во текст се градежните активности за обновувањето на познатата Јени Џамија во Битола, која според проектната документација предвидува конзервација и реставрација на фасадата и замена на покривот. Интересно е тоа што за прв пат во Македонија на дворешна фасада на објект се работи со варови материјали. Вели за телевизија Мега директорот на Националната установа Завод и музеј Битола Зоран Алтипармаков. Станува збор за многу ризичен потек, но со една единствена цел – главната купола да се направи идентична каква што била во минатото. Сега ќе примениме материјали како што се идентични како што се применувале. И сега тој материјал е малце, знаете, варов малтер не се употребува надвор, зашто веднаш се оштетува, веднаш паѓа. Сега ова е со варови, ќе видиме, ќе направиме како што било. Значи, и онај дел, во горниот дел, кај што беше на тамбурот на куполата, главната, таа беше негде во крајот на 19-ти, почетокот на 20-ти век санирана, не може да ја направи така што беше, ние ќе ја вратиме точно како што било. Значи, малце ќе се разликува од овие другите џами што ги прат, меѓутоа ќе направи, оти ние се држиме точно онака како што изгледаат фасадите. Финансиските средства за конзервација и реставрација на фасадата и замена на покривот се обезбедени од Министерството за култура на Република Македонија, а ако се оди според планираното, градежните активности се очекува да завршат најдоцна до 2017 година. Инаку внатрешниот дел на џамијата е целосно обновен и адаптиран, а по завршувањето на целата реставрација џамијата ќе продолжи да се користи како уметничка галерија, информираат од Националната установа Завод и музеј Битола.